30 годишен јубилеј е и можност за колективно преиспитување на нашата совест. Прашањето кое уште во далечната 1903-та го постави Крсте Петков Мисирков, за нашата генерација и денес има еднаква тежина. Што направивме и што треба да правиме во иднина? Искрениот и реален одговор е дека ова е прашање за секој еден од нас, но најмногу за сите досегашни политички раководства, чија одговорност е далеку најголема. Некои го поставуваат прашањето дали воопшто ја заслуживме независноста. Според мене, тоа е прашање од сосема поинаков категоријален статус, кое не треба да го мешаме со главното. Независноста стекната во 91-та е третата и последна фаза на најголемиот национален проект во нашата историја, започнат и развиван преку двата Илиндена. Прашањето од типот зошто денес имаме 450 евра просечна плата, а не 1000, дали бројката на невработени и селени мораше да биде толку висока, или за квалитетот на услугите кои државата ги испорачува на граѓаните се апсолутно легитимни.